ужасно, току-што дознав дека Обама наредил прислушување во Трамп кулата пред да победам, напиша Трамп на Твитер и предизвика бура од реакции. По само неколку минути тој објави нов твит. Дали е легално актуелен председател да го прислушува кандидатот за председател непосредно пред изборите? Ова е ново дно, твит на Трамп. По неколку минути Трамп повторно се огласи. Ова е Вотергейт, колку ниско падна Обама. Тој е или злобен или болен човек, наведе Трамп. Првата порака Трамп ја објави во 6 часот и 30 минути изутрината по американско време и не навести повеќе информации за прислушувањето. Твитот на Трамп предизвика лавина реакции и доаѓа во време кога неговата администрација се најде под вербален оган за контактите со русите. Демократите пред само два дена побараа оставка и од министерот за правда и истрага во Конгресот која треба да утврди зошто тој се среќавал со рускиот амбасадор. Джеф Сешенс во два наврати во 2016 година разговарал со рускиот амбасадор во САД, а затоа никогаш не проговорил во јавноста, туку се обидел двете средби да ги сокрие. Но овој нов скандал, кој се заканува да предизвика нов потрес во Белата куќа, Трамп се обиде да возврати со контранапад. Тој објави фотографија на демократскиот сенаторот Чарлс Шумер со Путин, направена во Њујорк во 2003 година. Трамп и по повеќе од еден месец од неговата инаугурација не може да се ослободи од обвинувањата дека неговите најблиски соработници имале контакти со руски официјални лица. Дали ќе успее да затвори оваа афера, отварајќи нова голема со обвинување дека бил прислушуван по нарачка од Обама, останува да се види. Пред заминувањето од функцијата, Обама протера 35 службеници на рускиот амбасадор кои работеа и живееа во САД. To rebuild our country.